Нашиот истакнат музички изведувач, Билјана Дамјановска-Јанчевска, синоќа имаше повод за прославување и одбележување на неколку значајни настани, пред се концертната промоција на незиното прво CD, насловено како Летај песно, и прославување на незиниот роден ден, за кој екипата на ТВ тера и упатува најискрени честитки. Да се подсетиме на почетоците на музичката кариера на Билјана, токму на фестивалот Златно Славиче, каде ја испеа «Ей, гулаби, гулаби, бели». Во годините кога требаше да се одлучи за својата професија, Билјана го избра правото, но никогаш не се откаже од музиката. Публиката денес ќе има можност да ги слушне сите 12 песни. Настојував да ги поканам сите оние што на некој начин овие години беа дел од мојот живот и на тој начин да го прославам и мојот 50-ти роден ден, истакна Билјана пред самиот концерт. CD-то е моје првенче, иако после многу години музичка кариера и многу снимени песни, голем опус на песни, дојде денот да се појави ова CD со 12 песни, така, препознатливи песни за мојот стил, стилот што во последните години го негувам. Тоа ќе можат сите оние што ќе го имаат CD-то да го слушнат. Посебно сум возбудена, затоа што ги поврзав, го одбрав овој ден, 5 август, мојот 50-ти роден ден. Ова година, 2012-та, значи година 40 години од испеаниот детски евергрин и гулаби, гулаби, бели, многу поводи. Вечерва ќе бидат во публиката, мислам, сите мои најдраги луѓе, затоа што едноставно за граѓанството стварно немаше карти, сите ќе ми простат. Се надевам дека виднина со некој поголем концерт, со повеќе гости и сето тоа. Ова е навистина промоција, ова сакав да биде една поинтимна работа, да ја споделам со моите пријатели, со моето семејство, со моите соработници. И тоа. Добро кажавте, многу јубилеи и многу поводи за славење вечерава. Може ли да позборуваме малку повеќе околу екипата која работеше на CD-то? Значи, CD-то е снимано во текот на ова година во студио на Миодрак Нечак, студио Микс, и содржи 12 песни. Композитори, како композитори се појавуваат Ванчо Димитров, Јонче Петров, Миодрак Нечак се подразбира. Текстописци се Иван Карадак, имам текст на Огнен Неделковски, на Миодрак Врчаковски. Имаме текст на Христијан Габровски и секако на Валентин Соклевски. Имаме гости, значи жива виолина е снимана, жива армоника, жив кларинет и мандолина. Тони од Боемија мандолина, Тони од Боемија армоника, виолинистот е дечкото Илија, многу добар виолинист од Скопје, и кларинетистот е Трајче од Мегдан. Промоцијата ја отвори младата Симона Гулевска, чиј најголем музички идол е токму Билјана, а на промоцијата присуствува многобројните пријатели и соработници на Јанчевска. Програмата ја водеше Каролина Петковска, препознатливиот алт на Билјана, со кој ги обојува песните, но и нејзината појава на секогаш средена и пред се дама со стил, оддаваат една препознатливост и единственост на Јанчевска на македонската музичка сцена. На 20 август таа ќе настапи на Охридскиот фестивал со песната «Охрид и ти». Кога зборовите ќе престанат, музиката почнува. За крај ќе истакне Билјана. Повеќе информации за Битфест можете да прочитате на нивната официјална нет страна bitfest.mk или на нивната официјална фан-пејдж страна на Facebook.